Покрај разочарувањето со начинот на кој компанијата се справи со предизвиците низ кои помина во последните две децении, фановите на Алфа Ромео остануваат едни од најверните во светот. Затоа и миланската марка реши да ги вклучи во именувањето на својот најнов модел, поставувајќи им едноставно прашање: како сакате да се вика идното спортско урбано возило на италијанскиот бренд? Иако официјално ништо не е познато, за него многу се знае. Ќе биде варијанта на Jeep Avenger и ќе се произведува во Полска. Во гамата ќе се позиционира најниско, покривајќи го пазарниот простор што некогаш го заземаше Мито. Доделувајќи му улога на револуционер, Алфа Ромео, согласно репутацијата што ја има, планира со него да испише нови правила за овој сегмент. Тоа значи дека ќе биде доволно различен од своите братучеди од другите марки што ги покриваат Стелантис, за со почит да го носи амблемот на змијата. Амбициите не се тајна: атрактивен изглед, спортски гени и перформанси кои предизвикуваат незаборавни емоции. Сѐ уште е рано да се споделат било какви конкретни податоци, но јасно е дека идниот мал кросовер, како и да се вика, ќе биде автентичен Алфа Ромео, позициониран на врвот од својот сегмент. Според плановите, треба да дебитира во првата половина на 2024 година. За него досега се зборуваше дека ќе се вика Бренеро, според истоимениот планински превој, но тоа сега веќе е исклучено, освен ако фановите не се решат токму за таа ознака.